Спасувачка драма со среќен крај на Шар планина. Седум чешки туристи се спасени и пронајдени откако се изгубиле планинарејќи низ Шара. Групата тргнала кон планината пред два дена, но вчера веќе се изгубиле низ тешкиот и непристапен терен. Повик за помош стигнал од еден од планинарите доцна попладнето, со молба брзо да се дејствува, оти еден од туристите имал скршеница на раката. Најголема заслуга во целата акција имале пожарникарите, кои со теренско возило во местноста Лешница ги пронашле туристите, раскажува командирот Тука Алити. Ги искористивме нашиве сирени и ротациони светла и ете, ги најдовме луѓето, кои еден од тие седум душе, значи, едно момче истрчало околу 500-600 метра или километар, да речем, да не пресретне, бидејќи се работеше за многу тежок терен тамо, но ете, се снајдовме и ги најдовме планинарите, значи, во тие први моменти беа стварно емоционални, луѓето не знаеа од радост што ги најдовме, што, како да ни се заблагодаруваат. Туристите се впуштиле во авантура на своја глава, без водич, иако Шар планина е опасна, непредвидлива и со тешки терени. Тоа е најголем проблем кај планинарите. Оваа грешка, која често ја прават странците, за среќа не ги чинеше многу чесите. Излегле на некоја си авантура без водич, која, ете, тоа е голем ризик, без водич. Да го знае некој местото и да ги упати каде што сакат тие да прошетат, се пуштиле во една тешка и опасна авантура, која што, ете, заврши со еден од момчињава кој скршел раменица, но за среќа ги пронајдовме. Чешките планинари сега се безбедни, повредениот е во добра состојба, но ова, велат надлежните, мора да биде поука и уште еден апел: да не се тргнува во вакви авантури без подготовка и без водич кој добро го знае теренот.